Civil Media. Тоа е прва награда која треба овие петорица, исто како на предходната петата награда, да се ја поделат меѓу себе. Тој што ќе ја подигне, презема обврска да ги организира другите, да направи мала анкета, да види кој што сака да му се земе и да се ја поделат. А се разбира, тоа е и причина повеќе да размислат за некоја нова тема или пак за некоја нова активност заедно со Цивил или може би со некоја друга организација. Повелете да го погледнеме прилогот. Ме граѓански новинари од Цивил, Организација за човекови права и слобода. Се наоѓаме во стариот дел од градот Велес, каде што се наоѓа и градскиот пазар, каде што во вторник, во петок и во недела е препом со народ. Тука исто се наоѓа и продавници каде што голем број на млади луѓе го изучуваат и стариот занет кој се пополека изумира на секаде во државата. Но, оно што е најтрагично е тоа што токму овде исто се наоѓа и детска градинка каде што учат повеќе од, каде што се згрижени повеќе од 300 деца во ова место. Но, погледнете што има позади нас. Ајдуш! Дај си бе, оди вам. Дојди вам, ти ми требаш. Стај иди бе, сок. Дервинскиот во Белев, можам да ви кажам дека само еднаш е чистен и тоа во 1970 година со рабаджески коли, со запрега и тогаш е правил нуќите. От тогаш, два пати, некој пати, три пати, само се вади повашинскиот шут, што го фрлаат највише пазарджиите и овие што продаваат ситни работи. И веќе дојде машината за чистење. Се сечат шипките, влегуват и пола шут, пошто не може машина да испадне, го ставаат на овој дел. Може да снимите на моној дел. Добра. Крајот. Добра. И така да, можам да ви кажам дека во секоја куќа овде, по еден и двајци има до сега доживејано жолтица од ова дупка. Нечистотија. Смрдеа. Да дојдете летен период да видите како изгледа. Добро е што доле е, ја живеам горе. И нема толку праште во Капанџиева да ви каже какви проблеми има. А градоначалникот, кој да не знае каде живее. Се што направил е направил да се стави во ограда на моја иницијатива. И се стави ограда. И толку. Можете нешто да ни кажете, како се чувате, гиена или било кафе? Стар жител на ово место и можам да кажам дека со години наназад се соочуваме со овакав проблем. Еден таков проблем имаше у 78-79, не се сеќавам точно, и имаше поплава. Каде што поројната вода не можеше да оди под каналот, и чистотија се префрли нагоре. Да, и викам. Таква поплава беше што ако немавме помош на врата, немаше шанса да испаднеме, бидејќи тоа е поројна вода. Што тогаш во таа поплава покрај тоа што вардер беше голем, го пресече. Цела околина, да, цела околина до училиштено и така натаму беше поплавен. Сега нешто интервенирано е во врска со тоа нешто да се... Много редко, кога има избори, пред избори ке се напре, ке се очисти, но тоа многу минимално и кратко. Ама ова треба да се санира, мислам, едно за секојаш. Браво! Имаше еден дел во овие разговори што оваа екипа ги направи со присутните граѓани.
тоа е дека се решава проблемот привремено, некако се замачкува проблемот пред избори. Овој труд ни го донесоа Делфина Јанева, Јулија Николовска, Јован Јовановски, Рихард Реджепи и Благојчо Костадинов. Се авторки и автори на овој прилог, на кој им честитам за првата награда, која е 5813 денари. Гледам тројца што се тука од оваа екипа, ги молам да дојдат тука кај мене, да примат оваа една награда. Сложно. Честитам, честитам да ви се множат. Честитам, честитам. Повелете, имате ли нешто да кажете во врска со наградата, во врска со прилогот или нешто во врска со некоја тема која се однесува на оние прашања кои ние ги покриваме и за кои разговаравме и на семинарите и во средбите? Пораката, колешка, да не бие што ја кажа, мислото би го да не се повторам, значи пораката е таа, сите имаме ние нешто да кажеме, сите имаме нешто што ни пречи во секојдневието, а сакаме да го споделиме, јас се пронајдов овде и мислам дека ќе продолжам, колку успешно или неуспешно тоа времето ќе покаже, меѓутоа единствена надеж кај секој индивидуа може би ќе се покрене свеста за нешто, свеста, кај институциите да се прояви некој интерес за да се промени нешто од нашето секојдневи. Само тоа да кажам, па се јаве другите, ако сакате. Јас сакам прво да се заблагодарам на тимот на Цивил, бидејќи без вас немаше да можеме да стигнеме до тука. Исто така на комисијата што ја добивме оваа награда и најмногу што сите би се согласиле со мене е на нашиот борец, хероина, господин Џабир Дерала, бидејќи без него не би можеле да бидеме тоа што сме граѓански новинари и новинарки. Искрено сакам да ги поздравам сите што бевме дел од овој проект Граѓански објектив, што бевме сите граѓански новинари и новинарки, што не се тука, многу ми е жал, што не можеме заедно да ја споделиме, да ги споделиме наградите. Мојата порака или апел е да не се плашите никогаш, доколку увидете дека постои некој нерегуларност, доколку немаме слобода или постои некоја дискриминација, или се соочите со некој проблем, барете одговор од институциите, бидејќи ние сме медиумите и доколку не бараме одговор, нема да направиме промени. Само да ви се заблагодарам и да додам дека се надевам ќе има реакција од страна на општината да се санира тоа што снимавме ние. Друго кажа се. Благодарам, докторе. Благодарам за убавите зборови, без оглед на тоа колку наискрено сметам дека е претерано да ми се даваат мене лично заслуги некои посебно, заради тоа што ова што го правиме секојдневно е заеднички напор на 15-тина луѓе кои секојдневно работат во и околу Цивил, а се разбира заеднички напор на сите што се овде денеска, на сите што добија награди и на сите што објавија своји прилози на веб страницата која е наша и ваша, наша заедничка clp.mk, која е проектниот сайт и се разбира на медиумската платформа Цивил Медија, која е содржана, во која се содржани повеќе веб страници. Уште еднаш би сакал да ве подсетам дека ние секогаш го негуваме и начелото на анонимност, доколку не се чувствувате безбедно или едноставно се чувствувате непријатно, можете да побарате вашиот прилог да биде објавен, се разбира, анонимно, доколку имате некаков проблем и понатаму, ние сме тука да се обидеме да ги истражиме сите правни можности за да го заштитиме човековото право, вашето човеково право, вашите слободи. Тоа што е многу важно, ве подсетувам уште еднаш, може би трет или четврти пат на средба денеска, сите сте повикани да учествувате во изборниот мониторинг.
се наоѓаме пред изборен процес кој се разбира ќе изобилува со многу теми, со многу инспирација за вас како граѓански новинарки и новинари, како засегнати граѓанки и граѓани кои ги поддржуваат демократските процеси во Република Северна Македонија. Ве молам, останете во контакт, сите што ќе не видат денеска овде, исто така, ги повикуваме на соработка, има место за сите. И она што го кажа колешката предмалку, со благодарността што беа дел од проектот, вие се уште сте и ќе останете дел од проектот и се уште сте и ќе останете дел од Цивил Центар за Слобода. Многу ви благодарам. Цивил Медија.